Ние во фондацијата Фридрих Еберт велиме дека на демократијата и се потребни демократи, а на енергетскиот сектор демократизација. За да се демократизира енергетскиот сектор во Република Северна Македонија, потребна ни е праведна енергетска транзиција кон обновливи извори на енергија и тоа на децентрализиран начин, кој што ќе овозможи активна улога и учество на сите граѓани, дали како просументи, односно производители потрошувачи, или пак како членови на енергетски задруги. Секако, овде не треба да се заборават и малите капацитети во приватна или државна собственост, кои исто така треба да добијат свое место на пазарот. Енергетските задруги овозможуваат инклузивност и заедничко носење на одлуките од страна на сите членови на енергетската задруга. Понатаму, тие нудат бројни економски придобивки како можност за заработка на самите членови, а и ефтина и чиста енергија достапна за секого, што е од особено значење како за урбаните средини, така и за руралните, каде што поврзувањето на корисниците со мрежата честопати може да биде тежок, комплексен и скап процес. Дополнително, енергетските задруги нудат и низа еколошки придобивки, а само една од нив е чистата животна средина, како и здравјето на граѓаните. За да се демократизира енергетскиот систем и за да соларната енергија биде достапна за секого, потребно е поедноставување и улеснување на процедурите, особено за граѓаните, како просументи, производители, потрошувачи и членови на енергетски задруги, а исто така и за малите капацитети. Како држава, чии домашни капацитети не можат да одговорат на потребите на домашната потрошувачка на електрична енергија, дополнително со климатските промени, кои што ги ограничуваат водните ресурси со кои што располагаме во последните неколку години, нормално е да бидеме под влијание на надворешните случувања на меѓународните пазари, како и на политичката стабилност или нестабилност во земјите извознички на електрична енергија или на енергенци од кои што се произведува. Затоа, праведната енергетска транзиција и овозможување на поголемо вложување во соларна и ветерна енергија, особено од мал обем, ќе придонесе за поголема отпорност на нашиот енергетски систем, а со тоа и на помали влијанија во иднина од енергетски кризи, како ова што ја искусивме минатата зима.